Здраво бација, како сте? Добро дојдовте у ново видео. После толку многу долго време, релативно голема пауза, како на YouTube, така и на Instagram, бев доста нередовен, причината се уште ја барам, реално. Немам стварно идеја зашо не снимав, едноставно само снимав мотивација, се фокусирав на други работи, гледав поише да уживам во реалниот свет отколку да правам нешто што на другите ќе им се свиѓа, туку да правам нешто што на мене ќе им се свиѓа. Мислам, дека јас снимам ствари кои што ги сакаат другите, а не, секогаш сум снимал ствари кои што на мене пред се ми се допаѓаат, али едноставно се чувствував дека треба дури ништо да не правам, да не се појавам никаде. Реално дури не искачав на некои такви јавни места, воопшто, сакав само да бидам свој, да бидам сам и да нема никој околу мене. Од друга страна ќе бидам стварно искрено се осеќав многу лошо, се осеќав многу глупо, многу неспособно, многу некреативно. Као што кажав, немав ни инспирација и се чувствував лошо во сопствена кожа, као што никогаш во животот не сум се осеќал. Значи, никогаш во моите години ја не сум се осеќал толку лошо, мислам. Јас и онака не сум човек кој што многу се сака себе си, апсолутно не се сакам. Као се сметам за нормален човек, скроз со на просек човек и никогаш не сум имал никаква посебна љубов кон себе, али тој период ми беше кај што се мразев себе си. Буквално секој мој потек, секое мое мислење, секое мое правење и неправење на нешто беше погрешно или пак погрешно сватено и едноставно поради сите тие работи јас се чувствував премногу лошо. Битно си ги средив тие работи, почињам сега пак, као што можете да видите, чим снимам, значи сум окей. Втора ствар која што многу ме прашувате е дали уште идам со Марта. Не, нема да навлегам во детали зашто, како, кога и дури имаше коментари каде што не очекував баш од тој човек да ми го каже тоа, но имаше човек кој што ми кажа дека се приметувало дека нашата врска била само за слава и сме успеале од тоа и сега као сме се разделиле затоа што сме се успеале. Не, апсолутно не беше тоа така, беше љубов, вистинска љубов која што стварно не очекував дека ќе се деси. А зашто сме раскинале или зашто сме се фатиле, стварно нема да навлегувам во тоа. Мислам, многу нормално сме се фатиле затоа што сме се сакале, а сме раскинале затоа што веќе не идело и тоа е доволно нешто што треба да се знае. Не сакам да навлагам апсолутно ништо повеќе. Трета ствар која што сакам да ја разјаснам за денеска, ќе гледам да бидам многу кратко видео за да не ми биде досадно, е многу важна тематика за која што долго време се мислев дали е окей да го спомнам тоа или не е окей да го спомнам. Сакам да бидам отворен, сакам да бидам искрен, да си почнам као што треба од почеток пак, као втора сезона на Стојан. Гледам дека сите во последно време ја зборат таа тематика, па затоа решив и јас да зборам од моја гледна точка, поточно од моја призма на све тоа. Сите зборат каков бил YouTube моментално, како тоа само GP и Стеф просперирале, другите се исподкажале, како тоа се испокрале пари, какви биле јутубериве, не знам што. Значи има 500 гласини кои што за овој период дека не снимав и као бев подмирување, луѓе лично на мене ми ги кажува. Прво, многу луѓе ги хейтаат GP и Стеф, али реално тие се единствените двајца кои што стварно се трудат и стварно се редовни пред се. Трета ствар, нема да зборам за квалитетот затоа што тоа е релативна ствар, секој различно го гледа квалитетот, али факат е дека они највише се трудат, факат е дека се најредовни. Не можам никогаш да кажам нешто лошо околу тоа. Сите тие што се исподкажа, вклучувајќи ме и мене релативно за тоа, не се трудевме доволно. Од друга страна, многу луѓе, многу апсолутно 90% можеби од сите јутубери што се на Македонија се фейк фаци кои што од една страна едниве се само фейк фаци, а другиве само снимаат за да стигнат до некаде, за да се издигнат и после тоа прекинуваат, запаталуваат и све така. Има доста примери, нема да навлегувам буквално да ги именувам, иако спремен сум и за тоа, али нема да ги именувам, али буквално голем дел се од нив фаци кои што сакаат да станат фаци и го користат YouTubeот за да станат фаци. Другиот дел се луѓе кои што преку YouTubeот сакаат да изманипулираат други луѓе, да наметнат своји мислења, да се направат не знам што и така да се тераат. Углавном тие првиве кои што сакаат да станат фаци се многу побројни неголи вториве. И буквално секој втор е таков, верувајте, секој втор е таков, буквално ќе бидат тука со тебе, ќе те замараат, ќе те спамаат, ќе ти пишуваат цело време, ќе снимаш со нив, ќе успеат поради тебе до некој степен и после тоа воопшто не постојат во твојот живот. Апсолутно се тргат од тоа, си имаат фоловерс и си мислат дека се фаци. Луѓе, фоловерсот не ве прави ништо посебно. Немој да мислите дека сте нешто посебно ако имате, не знам, 3-4-5 фоловерс, апсолутно не сте ништо посебно, па дури и 100.000 да имате, ако немате некаков талент, нешто што може да покажете пред луѓето, ќе се заборавите за 3 дена. Буквално да не ставате слики од вашите гзови, ќе се заборавите за 3 дена. Правете нешто корисно, правете нешто паметно, мој совет.
Четврта ствар, која што сакав да кажам, дека стварно ќе бидам поредовен, стварно ќе се потрудам да бидам поредовен, за креативен нема апсолутно да зборам, затоа што ќе дам се од себе. Ова ќе биде едно многу глупаво видео, каде што стварно апсолутно не кажам ништо посебно паметно, него само информирам. Ова ќе биде инфо видео реално, каде што си ги кажам сите ствари кои што ме мачат, ме мачеле или пак мои идни планови. Ќе гледам тука да заврши видео, ќе кажам само уште нешто. Фоловнете ме на Instagram @stojan, ако сакате да видите поише ствари за мене, секако реални ствари, а не фейк ствари како сите што прават. И се гледаме во наредно видео. Наредно видео ќе биде утре и ќе биде фори од детството. Само толку имам да кажам, да следете ме, бидете тука и се гледаме утре во наредно видео. Чао!